Геополитичките игри врз грбот на нашиот народ не престануваат. По Букурешкиот договор, од нашите туристи Грција почна да запленува домати и пиперки. Езерка ги има деталите. Ова лудило мора да престане. Оваа мерка нема да се одрази само на тие што ќе одат на годишен одмор кај нашиот јужен сосед, туку и врз целото земјоделство. Ганковиот синдикат апелира на одмор да се оди на места каде што нема забрана за македонски пиперки и домати. Како на пример дојран, кој што е популарно наречен охрид на истокот, или охрид популарно наречен дојран на западот. Опција е и преспа, која што е популарно наречена виница на вода. Експертите со став, ова е отчајнички обид на грците. Како народ и како држава, на ова мора најостро да се спротиставиме. Мора да се преземат силни мерки. Да преземеме гелски акции од типот на граничните премени, да им јадеме егејска салата, да им пиеме турско кафе, ако треба да им јадеме и турска баклава, да спроведуваме акции од типот «Дончу патлиджан ми». Ако и по ова, нашите јужни соседи не престанат безобразно да го одземаат она што е наше, мора да преземеме и поекстремни мерки, како например да ги нервираме со прикажување на Солун и на краците во временската прогноза на вестите и слично. Екипата на вчерашни по оваа ново настаната ситуација дојде до таен документ кој што е наводно изработен од искусни туристи, кои што наведуваат креативни начини на тоа како да пренесуваат домати преку граничните премени со нашиот јужен сосед. Сега ќе ви покажеме дел од нив. Оваа година помирете се со тешката судбина, но подгответе се за до година. Понесете семе за домати, посадете ги некаде каде никој нема да ги чепка и наредната година ќе имате готова салата. Само обележете го местото со големо Д за домати и со големо П за пиперки. Наједноставната опција е да ја подготвите салатата од дома. При што ќе земете килограм домати, ќе ги сечкате во посакуваната форма, ќе им ставите уште дома зачин по вкус, а потоа уредно ќе ги наредите во фолдер за цединја. Така вашата салата е на сигурно, ова место во колата царениците скоро никогаш не го прегледуваат. Истренирајте гулаби да патуваат одредена дестинација и натоварете ги со домати. Уште подобро ако знаете да тренирате соколи, соколите имаат поголема зафатнина на багажникот и покрај домати можете да им дадете и ракија. Ако и салатата ви одземат на граница, не очајувајте. Направете ги доматите како смути или кетчап, се тоа убаво спакувано во пластично шише за шампон. На оваа мерка на јужниот сосед со реакција се јавија и туристичките работници од Охрид. Матите варираат. Јас да ви кажам за вести ова? Да. Јас да ви кажам нешто. Дај, да ми го не секлаве на прсти. Скопјани што правиме се јаве со патлиџани ве што не ги пушчат за да ја носите грчка. Што правиме сега? Грик салат охија нема 10 евра. Патлиџани одавде ке носите. Што ни идете Охрид? Ушта со тие антички финти, има тренде, нема тренде за шопска. Шо правите сега, ке носите по гулаби, семе да садите тамо. А ве, елайте Охрид, ве, овде, златен, ве, дојте да видите. Ке ми ојте грчка тамо, ке се брукете. Ке... Е, то сакам да го кажам, ајде. Клајте го ова на вести, да видиш како ќе ви биде гледани вести, ве. Ајде, бркајте си работа, ајде. Извините, вака шо, ајде, ајде, си имам јас, соби за издавање, ајде.